Преку апликацијата граѓански новинар, жители од улицата Цветан Димов од Струмица реагираат на неисчистена улица и остатоци од градежен материјал и многу прашина. Во дописот преку граѓански новинар се вели дека ова улица е многу фреквентна, бидејќи тука се наоѓаат спортски игралишта кои се посетени од голем број рекреативци. На оваа улица секојдневно се движат илјадници автомобили и тешки товарни возила заради градежните активности во касарната и реконструкцијата на улицата спрема затворот. Се разнесуваат градежни материјали, земја, шута, со. Самото тоа се загадува улицата која никогаш, ама баш никогаш не е исчистена од страна на јавното комунално предпријатие Комуналец. Тука се создава облак од прашина, која дечињата ја вдишуваат додека тренираат. Па се наметнува прашањето дали ги градиме или ги уништуваме животите на тие деца. Алармираме итно Комуналец и Обштината да ги преземат мерките за одржување на улицата со цел да се зачува здравјето на овие дечиња и воопшто животната средина, се вели во дописот на апликацијата Граѓански новинар. Од комуналното предпријатие ги демантираат овие написи. Не е точно дека нашите екипи не ја чистеле улицата. Имено, според нашата документација, улицата Цветан Димов заедно со мајка Тереза и другите на овој потек беа генерално исчистени на 26. декември 2021 година. Поради градежните активности на многу парцели на овој потек неизбежна е појава на прашина, која не може да биде спречена додека трае градбата. Согласно нашите планови, во текот на март планираме уште едно генерално чистење. Велат од комунална хигиена.